Во историјата на училиштето за применета уметност Лазар Личеновски во Скопје може да се вметне уште еден сегмент кој е од генерално значење, а тоа генерално значење се однесува на новата зграда на училиштето. Што значи тоа нова зграда? Значи дека после толку години, значи некаде околу 60 на години постоење, училиштето е сместено во потполно нова зграда, современа, со сите параметри што треба да одбележуваат едно училиште со таква специфична содржина. Значи, нови светли ателјеа со современи услови за работа. Тоа повлекува и една нова програма, нов пристап во наставата, на некој начин редизајнирање на наставата, што после толку години и може да се спроведе во училиштето. На некој начин може да се каже дека училиштето со толку голема традиција доживува права ренесанса, како што се наведува многу веќе релевантни податоци дека ренесансата почнува поточно во 11 век во Македонија и уште во нашата црква Свети Пантелеймон во Нерези. Така може да се каже дека училиштето доживува своја ренесанса. Некоја поврзаност може да приметиме. Значи, своја ренесанса во своето постоење. Нашето општество веќе индикативно има голема потреба од образован кадар во сите сегменти на општеството. Тој кадар е потребен за подигање на нивото како на ликовната култура, така на дизајнот, така исто така се потребни кадри во областа на заштита на културното наследство. Сите тие елементи се од многу битно значење. На некој начин, значи, средното училиште го подготвува тој кадар кој понатаму во образованието доживува своја завршница со завршување на високите училишта и така се пополнуваат и работни места со темелно образовани кадри. Значи, својата општествена улога ја одигрува максимално квалитетно, а сега со изградбата на училиштето, тој квалитет се утврдува и се проширува со тоа што се воведуваат и нови современи предмети, образовни предмети, кои се поврзани и со современата наставна пракса, со современи предмети од областа на ликовната уметност и со тоа си го завземаме своето место во потполно современите текови на образованието во ликовната дејност. Малку да се подсетиме
дека долги години училиштето Лазар Личеновски екзистираше во крајно лоши услови, но покрај тие лоши услови, значи без патетични илустрации, условите беа на работна катастрофални. Покрај тие услови се постигнуваа фантастични резултати и тие резултати едноставно се потврдуваа со тоа што при контактите со слични училишта од бившите југословенски републики се чудеа како се појавуваат такви дела, такви постигнувања во такви лоши околности. Како една таква, да речеме условно флоскула, сегашните резултати што веќе се појавуваат и тие на еден многу елегантен начин се веќе регистрират во вид на организирање на изложби. Веќе имаме втора изложба на завршните години во самото училиште, бидејќи во склопот на училиштето изградена и современа галерија со пристојни димензии. Значи се може да се проследат и сите дела што се изработуваат во текот на училишната година, со тоа што како за учениците, родителите може да се направи темелен увид во тоа што работат учениците, самите меѓу себе да се видат, да се направи една компетиција, еден надпревар, креативен надпревар, родителите да видат своите деца што работеле во текот на таа година, така може да проследат и учениците од осмолетките да се уверат дека ако имат некоја наклоност кон ликовно образование, кон ликовна уметност, дека можат тука да го најдат своето место и сега во убавите простори за учење може тоа да го остваруваат со многу поголема комоција него до сега. Значи, досегашниот рейтинг на училиштето бил прилично низок, точно заради тие лоши, екстремно лоши услови. Значи, стари простори кои на секој помал дожд мораше да се евакуират сите материјали, да се пренасочуваат наставата. Сега тоа е веќе заборавено и целиот наставен кадар веќе се насочува кон изработка на релевантни современи наставни планови, да ги оствари сите компаративни современи методски постапки во наставата, методски содржини, и тоа очекуваме во следните години да се примети од публиката како во галеријата, така и во настапите дали во слични изложби од овој ранг, така и во разни организации од ликовна природа. Толку.